Граѓаните на Македонија, Србија, Црна Гора и Албанија се изложени на една од најголемите концентрации на загаден воздух во Европа, што е за пет пати поголема од националните и европските упатства на Европската Унија, се вели во извештајот на Програмата за заштита на животната средина на Организацијата на Обединетите нации. Скопје денеска на Air Visual е 31-виот најзагаден град на светот, а Белград е на 30-то место. Населението е изложено на некои од највисоките концентрации на загадување на воздухот во Европа, кои се пет пати повисоки од препорачаните национални и европски нивоа. Загадувањето на воздухот во градовите од Западен Балкан предизвикува помеѓу 15 и 19% од вкупната смртност и го намалува очекуваниот животен век за од 1,1 до 1,3 години. Алармантно високо ниво на загадување на воздухот го намалува очекуваниот животен век, затоа што, како што велат, неразвиениот и политички кревок регион во голема мера се подпира на согорувањето на јагленот за производство на енергија. Додека светот зборува за загаденоста во државата, надлежните велат дека се уште преговараат за мерките кои ќе бидат преземени од октомври. Како председател на таа работна група е заменикот на Министерството за животна средина и просторно планирање, господинот Јани Макрадули, и во таа програма, која што веќе е, самата програма, значи, е опфатена и предложена од самата влада, значи, постојат голем број на мерки кои што се таму предвидени, покрепени со кораци кои што треба да се превземат по однос на решавање на оваа проблематика. Колку надлежните водат грижа за загадувањето, покажува примерот за мерните станици за квалитетот на воздухот на Министерството за животна средина, кои не се во функција. Станува збор за станиците во Карпош, Газибаба и Лисиче, кои уште пред 7 месеци се најави дека ќе се пуштат во употреба. Во меѓувреме се исушија и еколошките билброди кои на Скопје и Тетово им ги донираа германската амбасада и Центарот за истражување и информирање за животна средина Екосвест. Одражување на трите билборди беше обврска на надлежните. Само за илустрација, еден еко билборд заменува дури 275 вистински дрвја.